цел да изкористим правовачки от уред и да изработим машина, която ще го защити работникът при работа. Машината е циркуларна пила. Исто така има вградено и два сензора на компютърски правовачки от уред, а има и светлостни индикатори. Жълтото светло свети и ни показва дека машината е под напор. Работникът го поставува материалът на работната маса и машината почнува да работи. Се включва зеленото трепкачко светло, което ще съобщува на светово просторията дека машината е во работен режим. Кога раката на работникът е во близина на пилата, се включва црвено светло и истовременно има извучен сигнал, който ни казва дека има опасност от повреди. Црвеното светло ке свети се додека не се оттръгне опасността. Машината е запрана и таа ке биде во овој режим се додека опасността не се отстрани. Откако таа ке се отстрани, може да се почне со нормална работа. Се додека раката на човекот не дојде повторно во опасност. Со оваа проектна задача ние решивме всушност два проблема. Заштита на човекот при работа и заштита на електрична енергија. Бидејќи оваа машина работи се додека материјалот се наоѓа на работната маса. Машината ќе биде во работен режим, режим само тогаш кога материјалот ќе работната маса. Кога материјалот ќе го отстраниме и машината запира со работата. Со оваа проектна задача ние решивме всушност два проблема. Заштита на човекот при работа и заштита на електрична енергија. Бидејќи оваа машина работи се додека материјалот се наоѓа на работната маса. Машината ќе биде во работен режим, режим само тогаш кога материјалот ќе работната маса. Кога материјалот ќе го отстраниме и машината запира со работата. Свети жолтото светло и ни покажува дека машината е под напор.